Don't ever think me mad. I know you better let say. И како што најавивме во Убавден со Радио Пела, на линија ни е Илија Петковски од Регионалниот Центар за управување кризи, но нема да зборуваме за кризите и за слично, туку ќе зборуваме за еден хуман гест. Тој воедно е дарувач на крвна плазма во ова тешко време. Како е човек да се биде хуманист и да дарува нешто за да може да спаси човечки живот? Убавден, добар ден на Петковски, како сте? Добар ден, поздрав до слушателите на Радио Пела и до вас во радиото. И прашањето е, веќе и го постави Филија, како е човек, односно, која беше твојата одлука, зошто даруваше крвна плазма? Ти беше заболен од COVID-19, го имаше вирусот, некаде во кој месец, и како е да се дарува крвна плазма? Ајде, раскажете ни ваше сведоштво, ваша приказна за сето тоа. Да, така, јас контакт со заразено лице имав на 2.9, на 4.9 добивав први симптоми и одма на тие први симптоми, кога разбрав дека тоа лице било инфицирано, направив комплетна изолација и се тестирав на 9.9. На 10.9 беше тесто позитивен. Уште на 4.9, кога добиав првите симптоми, со консултација на мојот матичен лекар доктор Рената Крпичовска, проверивме понезвање упасто крвна слика и почнав со терапија, она што е терапија што пришува лекарите. Во истиот период користе, значи, доста овошје, зеленчук, а најбитно од се изолацијата, како лично моја, така и спрема сите близки, пријатели, колеги од работа и друго, можам да кажам дека на таков начин избегнав ни еден пријател или ни еден друг да не е заразен, да не ја пренесам таа инфекција од мене на друг. Значи, доколку секој совесен, кој го че свети или било температура и други, треба да се изолира и да внимава да не пренеси таа инфекција на некој друг. Освен тоа бев во изолација до 29.21 ден со решение на старен инспектор. Болеста ја поминав со високи температури скоро недела дена, поточно повеќе од недела дена, 9 дена со температура од 39 степени. Одев на контрола во инфективно отделение на неколку дена за проверка на крв и на рентген за снимање на плучата, клинична пневмонија. Со помош најмногу на домашните, од фамилијата, сини, снаги, сопругата, внука, малечка од 4 години, значи сите одбулна фативме болеста, од едно дете од 4 години кој можеше да разбери дека е опасно да биде изолирано, кој е навикнато секој ден да биде со мене, издржа 20 и неколку дена да биде одделено и да ме гледа од далеко. Значи, ги пратев цело време упатствата од лекарите, дерматичниот и специјалистите Жежовски и Мирјана Крстевска. За 9 дена температурата се намали. Значи, покрај она терапија што лекарите ја дават од таблети и други антибиотики, редовно се употребував витамини, исто и тоа препорака на лекарите, а употребував доста овошје и зеленчук во вид на каши, мед, полен, прополис исто како додаток. Значи, повеќе средства за зголемување имунитетот. После завршување на ова инфекција, кога бев веќе излезен од карантин, тоа беше 29.9. први 10-ти, некако со други мисли, со други сознанија, после прережаната болест, али најголема мисла беше во целија тој период, дали некој во домашните ќе добија симптоми или колегите на работа, дали на некој сме ја пренесол за среќа. Повторувам, на никој значи не ја пренесол таа инфекција. После мова слушав и пратев, гледам дека во лекувањето на многу од заболените
доколку има можност се дава крвна плазма. Јас сум крводарител па повеќе од скоро 40 години што средно училиште од гимназија и направив констатација со досузија во Прилеп со доктор Виолета Јовановска, каде ми беше сугерирано дека треба најмалку 20 и неколку дена треба да помине после во онај период кога сум излезен од изолација. Па да видиме после тоа дали имам антитела и колка е бројката на тие антитела. Значи на 2.11. некаде ми беше направена контрола на антитела, тоа испитување се врши во биохемија во Скопје и трае неколку скоро 10 дена и повторен тест за COVID дали сум веќе негативен или каква состојбата. Добивав резултати дека сум негативен, дека имам доволно антитела и гледајќи што поминуваат граѓаните на Република Македонија во овај период со сите овие травми, решив, како и повеќе лица од градов и машинство, кои помина со COVID-19, на отсеку на вчерашниот ден ми е дарувавме крв, односно крвна плазма, да се помогни на сега заболените. Би сакал да сугурирам на сите што кои се за болени инфицирани, да не се страмат и јавно да соопштат дека се инфицирани, да му помогнат на своите близки, на своите пријатели, биле во контакт да знаат со време да преземат мерки. Бидејќи дури ланецот не се прекине, зараза ќе се шири и многу луѓе ќе има заразени. Инфекцијата е лоша и опасна е. Сведоци сме дека секој ден имаме се повеќе и повеќе инфицирани, а нажалост има и со смртни последици. Па, така, со таа моја постапка, така и затоа јавно објавив на Фейсбук дека дарував крв за крвна плазма и потикнувам сите они кои што прележале да се чувствуваат здрави. Мислам сега се подобри, испитувањето се врши значи повторно преку трансфузија, нема никој да се плаши дека нешто ќе му се случи. После добиени резултати, значи пак лекар се констатира сите испитувања се прават може и повеќе за крвна плазма кога се дава за антитела него претходно. Да се охрабрат и да појдат да даруваат крв, да можеме да спасиме колку што може повеќе луѓе кои што се загрозени во овој момент. Значи, безбедно е дарувањето на крв, безбедна е можноста да се спаси живот. Вие рековте долго време сте крводарител, бевте цело време вклучен во кризниот штаб и во битката да се избориме со пандемијата во градот. Ова говори дека ниту една личност не може да биде имуна на оваа болест и дека на вистина треба сериозно да ја сватиме болеста, но и ако можеме да бидеме хумани како што направивте и вие да даруваме крв. Повторно ми е прашањето, безбедно ли е дарувањето на крв? Дарувањето на крв е безбедно, нема никакви проблеми. А и друга работа, сакам да потенцирам дека секој може да биде заразен. Дали на која функција да биде? Јави имаме случаи и политичари, и пратеници, и други. Никој не може да знае кога може да биде инфекциран. Прашањето е само дали ќе се избори за тоа да не пренеси инфекцијата. Колку сите они што сме, не биле или се сега инфекцирани, избора да не ја пренесуваат инфекцијата, тогаш успехот ќе биде. Инаку, колку и да бидат сите мерки преземани, е тешко да се прекине тој ланец. Значи, инфекцијата е многу проширена. Значи, треба задолжително сериозно да се свати. Јас ви благодарам што бевте гостин во Убав ден со Радио Пела, што ни го пренесовте вака целосно искуството кое што го имавте со COVID-19. Се надевам дека ова ќе послужи како апел, ќе послужи како едукација на сите оние кои што се скептици кога станува збор за вирусот, а исто така ќе послужи како апел на сите оние кои што дарувале, кои што биле дарители или сакаат да помогнат да даруваат крв, да дојдат и да им помогнат на останатите луѓе, бидејќи само крвта не може да се купи. Да. Па видете, јас уште една работа да напоменам. Јас веќе имам скоро сега ќе полнам 61 година во декември месец. И сум дарител сега на повик, бидејќи таква ми е крвната група, ретка крвна група. Значи се решив и на 61 година веќе кога при крај сум, да речам со возраста што треба да дарувам крв, без никаков проблем пак дарував крв.
и се надевам дека за 3-4 месеци пак повторно, бидејќи ова нема да заврши за брзо време, онај период од 3-4 месеци да помени, ќе дарувам повторно. Бидејќи треба да се помогне, па готово помладите што прележале да не се плашат, ги охрабрувам да испитаат, да видат колку антитела имаат и да даруваат крв. Ви посакувам да останете со добро здравје, да целата ваша фамилија исто така да биде здрава, да и понатаму дарувате крв, ете како што имате план да дарувате, и се надевам дека ќе се сретнеме и ќе се видиме во нашето студио за да може да разговараме за теми овој пат поврзани со вашата професија. Уште еднаш убав ден со Радио Пела и ви благодарам за вашето сведоштво. Фала, пријатно, поздрав за слушателите на Радио Пела. Вие имате една реклама. Ние имаме 4 медиуми. Радио Пела, ТВ Пела, портал www.radiopela.mk и интернет радио. Вашата една реклама на 4 медиуми.